Реакции по изборите во Македонија секојдневно пристигнуваат од високи дипломати и дипломатски претставништва. Шефот на германската дипломатија, Франк-Валтер Штајнмајер, кој се сретна со хрватскиот министер за надворешни работи Давор Штиер, меѓу другите теми разговарал и за состојбите во Македонија. Во понеделникот имавме повод да зборуваме за Западниот Балкан, пред се поради изборите во Македонија. Текот на изборите беше во ред како што ние слушнавме. Сега е важно колку што е можно побрзо да се формира влада и да се вратат стабилните прилики во Македонија. Изјави Штајнмајер по средбата со шефот на хрватската дипломатија. Реакција пристигна и од руското МНР. Оттаму велат дека меѓународните набљудувачи, меѓу кои група руски претставници, не регистрирале битни повреди на универзално прифатените стандарди. Ги повикуваме сите политички сили во Македонија да ја почитуваат волјата на гласачите, да дејствуваат во рамките на уставот и да ги избегнуваат контрапродуктивните надворешни влијанија при формирањето на новата влада. Веруваме дека македонските политичари се свесни за степенот на одговорноста за зачувување на стабилноста во Македонија и меѓуетничката хармонија, кои се неопходен фактор за мир во целиот балкански регион. Во изминатите денови, победата на ВМРО-ДПМНЕ на изборите ја честитаа високи претставници од Европската Унија, меѓу кои министрите за надворешни работи на Австрија и Унгарија, како и високата претставничка за надворешна и безбедносна политика на Европската Унија Федерика Могерини, но и еврокомесарот за преговори за проширување и соседска политика Јоханес Хан.